како што е објавено и како што може да се потврди од финансискиот извештај, ВМРО ДПМН должи 400 илјади евра за кампањата на Гордана Силјановска Давкова. Согласно изборниот законник, член 71, сите трошоци за кампањата исклучиво треба да се покријат од средствата на таа сметка. Долгот на ВМРО ДПМН е од 400.000 евра останал, а сметката за оваа кампања е веќе затворена.